градоначалнице, интензивно се работи на асфалтирање на улици во Кавадарци. Денеска сме на Илчо Димов. Кажете ни детали за оваа улица. Така, ова е само уште една улица од овогодишната комунална изградба за асфалтирање. Улица Илчо Димов, односно пробивање на улицата Илчо Димов до самиот нејзин крај и поврзување со оригиналниот пат на кај Витачево. Така да во овој дел веќе во селото Ваташа и малте нема улици за асфалтирање. Ова беше меѓу последните, од должина 260 метри или вкупна површина од 1100 метри квадратни. Вчера општината објави дека доби 1 милион и 100.000 евра за ревитализација на други улици. Кажете ни нешто и за ова. Така, значи општината преку Министерство за транспорт и врски со подзаем, односно грант за општината, а подзаем на Министерство за финансии, преку Светска банка по нашето аплицирање добивме 1.150.000 евра вредности за инвестиција во делот на улици и патишта. Поточно тоа значи дека Западен булевар од кружниот тек новиот кај Тиквеш до кружниот тек кај Дзено ќе биде комплетно рехабилитиран со нов асфалт. Улица Пионерска комплетно ќе биде асфалтирана и рехабилитирана. Исто така Браќа Досеви улица, еден покрупен залах во делот на асфалтирањето. Улица Дисанска ќе добие уште една лента до самиот стадион, градски Тиквеш, значи рехабилитација и проширување на уште една лента на улицата Дисанска. Исто така во овој проект се офече улица Илинденска. После 50 години, односно 45 години, за прв пат централното градско подрачје, улица Илинденска од првиот кружен тек кој што го имаме до самиот центар на општина Кавадарци комплетно ќе биде рехабилитиран асфалтот, односно гребење и асфалтирање на нова коловозни лента, таа е со ширина од 14 метри на булевар улица и исто така тротоарите кои што се од старата автобуска па се до Тутунска банка кај Рома кафе, комплетно од левата и десната страна ќе се заменат со гранитни плочки како бит зоната што имаме пред самиот центар во општина Кавадарци. И последниот проект од 1.150.000 евра, тоа е изградба и рехабилитација на патот од браната Тиквеш до поврзување со патот за Ресава. Тука е предвидено проектирање, односно е проектиран пат од 4 метра, така да оваа населба која што имаме викенд населба и селото Брушани и селото Возрач ќе добијат комплетно спојување со комплетен асфалт. Кога се очекува да биде готова пешачката патека до Мокриште? Пешачката патека во Мокриште, ја и во вчерашни ден ја посетив, а интензивно ја пратиме, така да сега е во завршна фаза. По поголем дел, едно 90% од инфраструктурата во делот на коцките е наместена. Сега се работи на инфраструктурата, поставување на урбана опрема, осветлување, одмаралишта, така што ги имаме фитнес зоните и тие. Најдоцна до крајот на ноември ќе биде комплетно во функција ставена цела патека. И вршува и реконструкцијата на градскиот парк. Видовме фотографии од вечерните часови кои што кажуваат колку е убаво. Така, 60% е завршена на реконструкцијата на градскиот парк, сега останува посадувањето на дрвја, грмушки и есенски, зимски цвечиња и доградување на самата патека која што имаме пешачка уште една. Очекуваме и тој до крај на ноември да биде комплетно завршен со садењето и со реконструкцијата на самиот парк и нормално да го целосно скицираме и објавиме. Тука би потенцирал, би кажа една работа дека градскиот парк после толку време е реконструиран и ќе добие соодветен третман за полномошното одржување, односно уличното осветлување, самото осветлување, меѓутоа и подземната инсталација која што ја направивме во наводнувањето. Цел градски парк, по целата површина има соодветен систем за наводнување со собствен бунар ископан, каде е капка систем, каде е со распаскувачи, во однос на она што треба да биде за самите насади. Тука би потенцирало уште една работа за наредната година. Имаме проект изготвено. Општина Кавадарци после толку време ќе направи уширен парк кој ќе биде во интерес на жителите, а тоа е паркот, односно ќе биде паркот до самиот споменик Киро Крстев. Споменикот Киро Крстев и површината од 2,5 хектари или 25.000 метри квадратни е во една видна напуштена зона. Направивме проект и ќе го ставиме програма до година, ќе изградиме тука комплетно нов парк со фонтани, со водопади, така да имаме една поголема средина во. Стекеј од градоначалниче, кога може да се очекува финишот и поврзувањето меѓу Ваташа и Кавадарци?
Кајот според временските услови дотокот на водостојот на реката за сега е одлично. Ако немаме некои обилни и константни врнежи, очекуваме до крај на година да биде во завршна фаза да има приопредавање. Градоначалници има ли нови моменти во однос на граничниот премин? Има интензивни разговори и со Република Грција и со нашата влада, така да во наредната година ќе се стави комплетниот проект за изградба на заобиколницата заедно со поврзување со граничниот премин. Тоа е ставено во преспанскиот договор, бегање од таа работа нема. Со оглед на ситуацијата која што имаме COVID-19, додека се уште трае ваква пандемија, мислам дека нема да имаме можност да отпоштиме со изгледба на тој граничен премин, меѓутоа со самото разлабавување на пандемијата, проектите се спремни, одобрено е, ќе се тендерира и мислам дека многу брзо таа работа може да биде, така да еве моја прогноза дека за 2 до 3 години од сега ние ќе имаме комплетен граничен премин завршен со заобиколница на општина Каваци.